така, веројатно дека вака не сте се забавувале ниту на најдобрата новогодишна вечер, било тоа да е 2016 или можеби 2015, 14, 13, 12, ако набројувам ќе стигнам до 95. 95-та? Охо. Колку години имаше на 95-та? Една. Една? Јас пет. По-стара се кика. Стареш, драга, стареш. Јас младам. Покрај тебе не ми се приметува. Точно. Се знае, покрај ваков лепотан на никога не ми се приметува. Baby face. Да, тоа е тоа. Брадава ме вади. А што ги вади најдобрите пејачи во Македонија? Разговараме. Најпрво со Викторија Лоба. Повели, Викторија, повели, драга моја. Утра. Повели? Повели, седи. Ова е твое место и аз ке се преместам секако. Јас сум Летички. Секој на своето. Што ги вади најдобрите пејачи во Македонија да бидат најдобри? Комплетниот пакет. Пакетот на Викторија Лоба е... Па, верувам дека глас и стас. Комплетно се согласувам. Но што ја вади Сања Ристич? Ех, тој тоше, ех, тој тоше. Денес тој пак во кјоше. Ми фалеше на вистина добро. Добри дојден. На вистина ми е мило што сте тука. Што се познаваме јавно. Јас го преземам тоа веднаш. Брат, джентлмен си, кико е зовој? Да, ми скара во првиот дел, вториот нема да разгрешам. Добро дојдовте на дете. Добро ве најдовме. Инако и приватно другарки, не знам дали знаеш кика. И тоа многу добри другарки. Многу добри другарки, да. Не случајно сме заедно денес тука, така? Точно. Сања, секогаш се прашувам каква казна доби тоше? Упс. Уште да се превртев и ќе завршам. Ја прашаме учителката, уште не сме нашата учителката што казна му дал. Не, интересно е што од прво до осмо одделение на вистина имав тоше најдобар другар во одделението. А песничката не е поврзана со него, се случи и сите го поврзуваа дека е тоа усваристата. Тоа е тој кошо од тога левија. Не, не, беше најдобро другар Чептин со дружа. Беше така на глава понизок од мене, па не стигнавме дока симпатија. Мислам дека имаме и трета страна. Ни повеќе ни помалку, последно ја запознавме во Урбан Таксо провокативната фотосесија. Беше на Буниште, се одвои од другите. Наташа Малинкова. Hello, baby. Добра. Многу си јуба. Ти благодарам. Дозволи, ова јас ке опрезам. Многу благодарам, благодарам. Зимска, варианта. Така. Повели? Кај да седнам? Седнам си овде, да. Здраво, девојки. Е, сега, многу ми е мило што во двата дела до сега споивме личности кои се знаат и кои не се знаат. Така. Инаку, верувам дека меѓусебно сигурно... А сепа колеги. Не ли? Да. Па не може сите да се знаат. Сања вика вака, а тоа значи кидаме малку потивко затоа што не знаете колку е строга, не ја сакате за колешка. Верувајте. Комплицира. Прекомплицира. Ја се плашам од неја, се дружи, не ти. И ја се надам сте. Добро. Добро дојдовте на сите вака официјално. Многу ми е мило што сте. И благодарам. Оваа нова година за прв пат кај нас. Да. Добро како ме најдов. 2016-та помина, како прославите 2017-та? 2016 за мене полна со збиднувања, како што знаеш. Затоа прашам тука. Имам таму многу за зборување. Ми се случија, навистина, па може би најклучните работи што случуваат во животот. Нели стапи во брачните води. Сега веќе не е Сања Ристич, сега е Сања Ристич Пецаковска. Така. Овдека, нели, покрај дружењето се случи новото работно место да работам од ТВ21 со сите вас колеги и најубавото што ме одбележа оваа година е доаѓањето на свет на моето синче Иан, кој сега веќе има 7,5 месеци. Сања, што е најголема среќа од сите овие три работи? Може ли да се извоедни? Се сајал секако последната. Значи, иако се сите убави работи и промени во животот и го одбележуваат и се настани што треба се паметат, сепак мислам дека доаѓањето на свет на Иан е нешто што не може да се спореди со било каква случка во так. Што може да случи во животот. Така. Сања, јас се надевам дека најскоро сега во 2017-та ќе ни се вратиш па заедно да почнеме да соработуваме. Јас имам веќе доверлива информација од прва класа, Сања се враќа во февруари. Но ти не знаеш Сања во суштина како е. Ти дојде од кога Сања отиде
Да се одмори. Да. Не сме се запознали. Не сакаш да знаеш. Не сакам. Зошто? Ще го ме представуваш на света. Ти си толку друштвен, толку фина, ама кога ќе налутиш, Огин и Пламен, ова ще го гледаш позади лоба. Принципиелна, точно. Значи сум девица во хороскоп, сум многу принципиелна и ка мене се работи. Чиста педантна. Чиста педантна, се знаеш што во колку час од како треба се изготви, под кој конец, кој број и така натаму. И се што е померување од договореното е неприфатливо. Малку се... Лоба, само ти не си тука со дете. Како? Само ти немаш дете. Вери колега, со оглед на тоа што некако, ајде да не откриваме до крајот на денешното издание, гостите кои што ги имаме поканете, кој е на пат да се жени, да се мажи, некој се веќе во брак, некој се веќе со деца, некој се на пат со дете. Много да се чачка колкото. 2017, субава енергија, субави случаи, имаме зубави работи, да. Кико стално мора да фрли некој жарче, кој што треба и кој што не треба. Ми се има случано во нашите емисии. Е, па Сања, дојде да ќе те реши, Кико, така, мислимо ја. Ја не се сеќавам. Па не сеќам ни ја. Сигурно си ме прашал нешто што ми е мало врска со мозокот. Не ми се допаднало. Еве, јас ке ти се извинам во оваа 2017 година, се надам дека нема да се скараме. Од сега ке ми ги даваш прашањето од напред. Бетово. Готово. Малинкова. Молам. Ти си толку убава, среден, прекрасна. Како се одвојуваш и ке се одвојуваш ли од другите и во оваа 2017? Дефинитивно да, за тоа што треба секој да си е овај уникатен сам за себе и со тоа што го работи и со тоа како изгледа. Значи ја на себе поседувам некои специфични моменти кои со кои што баш се разликувам од сите останати. Значи не сум баш воопшто не сум стандардна. Меѓутоа тоа не е толку важно колку што е важно тоа што го работиме. Значи пред се музиката е мојата пасија и страст и таму треба да сум најоригинална, се друго мислам дека треба да е споредно, затоа што не сме манекенки или топ модели, него сме пред се пејачки. Имате слични ставови со Лоба, морам ти да кажам тоа. Со во право сум? Може би сме по-конзервативни, веројатно. Јас сум се пронајдов со Сара, која рече девица и Сања, извини. Девица и перфекциониста, значи јас сум девица и тоа дупла девица, не да сум перфекциониста, имам проблем со сите околу мене, значи ако не е се како што треба поред, значи имам проблем. А зошто се дружите со мене и двете? Јас не знам како. Ти не покани овде, не се дружиме ние со тебе, ти не покани. Ова ми личи на жестока кавга. Добро. Е, па сега, ако сакаш провокација, најлошото пијанство во твојот живот, кога било? Најлошото пијанство кога имав 14 години. Што правеше на 14 години со пијалот во рака? Не знам, пошто бев пијана. Како, кај да памтам? Не, бев на една приватна журка во една... Уште приватна журка на 14 години? Да, во стан со мои другари и другарки славевме роден ден. Во стан? Да! Шо е толку страшно? Шо е толку страшно? Ти кај правиш Ја на 14 години имам уште пелени. Шта тоа може? Шо не е за пофалба, не? Шо не е за пофалба? Си назад да ти кажам искрено, ние бевме многу напредна генерација. Какви сме ние уназадени тие 90-ти? Е, па така. Си беше тоа спонтано, првата чашка у животот жесток алкохол, ето толку се напив колку во таа чашката што има пијачка. И тоа беше врвот. Тоа беше... Наташа, дека ќе те прекинам, во 2016-та ни беше гостинка, ни покажа како вежбаш и како се одржуваш во линија. Така. Така, дали успеете да се извежбаш и со алкохолот? Не, алкохол во принцип не пијам, затоа што шкоди додека сум на настапи на свирки. Меѓутоа едно, две, три чашки максимум можам да издржам. За опуштање? Баш за опуштање и да, нели, да се пренесе енергијата на веќе тие запиените во публика. Так, треба так. Да сме на исто ниво, нели? Лоба! Каде е прстенот? Лоба! Не, каде е прстенот? Не, не сам прстенија. Ова е... О, веќе ми се добага. Ја, прстени, тоа што е тоа бужет? Не, никој се вадат со тоа, алергична сум. Алергично е да војчето, мислам, нема ништо тоа добро. Да, јас имам чуја. А обетките какви се? Сребрени. Да. Лоба, значи, со злато сме за прстени, да, дефинитивно. Лоба, ќе избавам едно нешто од тебе, што мене во 2016-та ми остави впечаток. Имавме 4-5 соработки, бевме на неколку твој настап и беше во дел од нашето студио. Многу искрена, отворена, не се плашиш да го кажеш тоа што го мислиш, делуваш така како што мислиш дека треба да се делува. Не се плаши од волкот. И сега глиго прашање, каде пееш за нова година? Каде пеем? Најчесто каде си пеела, еве, изминативе години, оваа 2017-та, 31-ви, каде одбележа, ако одбележа? Па, скоро секоја година настапувам во некој град низ нашата Македонија. Минатата година беше тоа Охрид.
предминатата, мислам дека беше Прилеп и Охрид и така, секоја година се менува. Лова, добро, искрено, најискрената прашам, тоа е тема која дискутирав и на Фейсбук со многу мои пријатели. Еве Сања, ке се включи тука, зашто ти жеш критичар, знам дека ке скритикуваш, а има линковисто. Реално, да се потрошат 2 милиони за прослава на плоштад во центарот на Скопје, а и ти, Сања, самата знаеш колко е тешко да се моли за спонзорство, да се спонзорираат барем 5 фамилии за да можат новогодишните празници ги да чекаат во супер атмосфера. Дали е тоа логично, дали е тоа добро? Зборувам на малку пошироко ниво. Па не знам, мислам дека доколку народот го бара тоа, секако е логично, меѓутоа треба секако да се прашаат тие луѓето кои што би сакале, каква прослава би сакале, дали воопшто они би излегле на плаштат да ја дочекаат новата година. Меѓутоа, последниве години се бројот на публиката на плаштадите се помал и помал. Не знам дали е до ладното време или до што е. Јас морам да кажам дека 2016-та ја помина во Охрид, каде што баш беше луба. Ласката година? Преубав нашеп, преубав настап. Да? Но јас успеав неколку песни само да достигам. 2-3 песни тоа. Ладно. Па 2 милиони мислам дека има по... Според мене, доколку јас би ги трошила, би ги потрошила на по-паметен начин, би направила нешто за воздухов, што го дишаме пред се, би помогнала на многу фамилии, но сепак и би одбележала новата година, може би со не толку скап настан. Нека има да се забавува народот, нека има некакво одбележување, нека има убави настапи. Сепак, знаете како, се што се одвива, почнува од еден почеток. Значи, ако се почнеме новата година сретно, весело, распеано, убави лица, убави настапи, целата година ќе ни биде така убава. Јас мислам дека е време да му ја посветиме, или првата изведа, верувам, после толку долги години, на Ех, тој тоше. Ех, тој тоше, веќе му ја посветам на Иан. Да. Каде е микрофонот? Јас се согласив да испеам нешто, сега со грлово не знам како стоја, ама и одамна не се бавам со пејачки активности. Океј. Тампони бе мол за ова време. Евер, принот може да го испеем. Тоше, тоше, главо празна, тоше, тоше, пак ли казна, времето е чудна река, брзо тече, не те чека. Тоше, тоше, главо празна, тоше, тоше, пак ли казна, времето е чудна река, брзо тече, не те чека. Толку така, ова беше попало од позади, само да знаеш, најдобрите луѓе стигнуваат од таму. Така, од позади. А бидејќи ти се врзаш, нели? Колку луѓе ти идат позади грб, реално? Па јас всушност... Ама со хепи енд, како начин. Со хепи енд, да. Треба да се почитуваат тие од зад грб, бидејќи ветерот кој ведува нанапред дува од позади грб, така? Позади добриот конј се крива прашина и така натаму. А ти Байрам и дол тие? Не баш. Имам поголеми идоли. Така да, не треба, минатото не се занимаваме со минатото од зад грб, но битен е грбот за да одиме нанапред. Гледаш, значи јас сум смирен официјално со Сања Ристич. Ајде, аплоз за мене, мислам. Па ќе видиме од како ќе ни се врати за работа. Да, а Сања, бидејќи се брза, јас ќе го посветам уште ова време на неа, затоа што Иан ја чека дома. Иан ме чека дома, треба да ручка. А мајката единствена што може да во овој период да го изведе тоа. Се делиш од останатите по многу твои ставови. И по тоа што извини ки го, ја мислам дека не се делам, него мислам дека сум од оние што не се плаша да се окажат своето мислење, а дека има многу истомисленици што баш и не би си го пости. Ама ова не е за јавно. Ама ова не е за јавно. Леле, не стискај лајк, ќе видат. Добро. Прв статус во 2017 со оглед на тоа дека до денес го немаш напишан? Па, се уште не имам, да. Зафатени сме со, нели, со Јан и се помалку успевам да најда време кога тој спија да напишам по некој статус. Сигурно ќе биде нешто да ја посакам убава нова година. Лани имав една супер честитка, баш ја напишав од местото каде што Викторија пееше таа вечер. Колку само вие сте најдобри другарки, па гледаме и слики по она, како се викаше, Инстаграм. Да, и посакав сите што се двајца да станат тројца или четворица минатата година, мене ми се исполни желбата, оваа година сите што посакуваат. Пупо, фала Богу, не дай Боже, Дай Боже, Кико, дай Боже. Не, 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 не,
Не, Сања рано. Не, мислам за тебе, Сања рано. Не, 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 скрая да по... Да. Вика, ако ми пееш без плотно. Сигурно ќе биде некој третен, позитивен, убав статус да, да им ја честитам новата година на сите и да почнеме со еден нов кикстарт. Секна нова година на тебе, Сања. Јас ќе ме ослободам со оглед на тоа дека... Да, ми беше мило што се подружихме. Секако, секогаш има простор за повеќе. Секако, секако. Мене ми е многу жал што морам вака порано да ве напуштам, но ве оставам убава атмосфера. Јан ќе го поздравам. Тета Лоба да дојде да го изгушка. Така. Уште не дошла Лоба? Леле, па, беше на Мекици и сега чекаме Думче да ми дојде да, да не изгушка. А ти виде дека беше за Мекици? Мислам, да. Видете луѓе. Виде на слики. Должен си нешто така, Вела. Должен, да. Должен сум само кон Господи. Ту-ту-ту-ту, скраја, Вел. Благодарам. Сања, те чекаме пред февруари секако да не посетиш, да не видиш, да поразговараш со нас, да видиш како котираме, како не котираме, зашто котираме и зашто не котираме. И да очекуваме нови планови од тебе, со оглед на тоа дека знам дека секогаш твоите маркетинг планови биле најуспешни. Се потрудиме ваа година. Ајде, поздрав. Се гледаме. Благодарам мене исто. Чао, девојки. Сретна нова година. Чао, чао, Сања. А пак ние продолжуваме понатаму, ова многу ми е тешко, ама папа се ми кажа, а брат, значи стануваш, закопчуваш, седнуваш, копчуваш. Океј. Добро помтоне тоа. Само тоа треба да го мислиш. Нели? Да. Друго нема ништо, онака како би искрено како би ми опишал ова три збора? Па брзоплет. Дотеран. Момент. Добро. И талентиран. Добро, мислам тоа. Мислам дека Кика веќе куха или готви прашања за тебе. За Лоба? Што сакаш овој пат да ја прашам? Да не сака да ја опишам и не е за туго. А, пиши ја Кика. Да ја опишам јас туго. Дека одам по пијачки јас, а ти ја опишаш Кика, може? Ајде, биди джентлмен. Како почнат ме, ајде. Овој пат јас ке се погрешам лоба. Со три збора или со повеќе? Ова зависи... Сериозно ти да? Сериозно, да. Денеска глумиме джентлмен. Така. Да, затоа што установивме на почетокот на емисијата дека во 2016-та се помалку джентлмени. Што мислиш ти во однос со тоа? Можам да се сложам со тоа. Не само за оваа година и за предминатата се намалува бројот на джентлмени, некако тоа што порано беше во предан план машкото, повеќе не со тој интензитет, со тоа. До што доведе? Ете, Наташа, можеш и ти слободно да се вклучиш. Ја искрено не се замешав во муабетот затоа што не се сложувам. Сепак има луѓе, значи тие што се луѓе со малку повисоки естетски вредности, изградени со повисоки естетски вредности, никогаш нема да го загубат тоа. Значи джентлмен е секој еден тип човек, па и жена, жена. Да знае да се однесе во моментот, да ја процени ситуацијата, дека дали во моментот треба да го тргнете столчето или да го совлечете палтото или дали треба да ја запалите цигара или слично, прави гест на джентлменство. Значи тоа е само еден момент на внимание на особата која е до тебе, случајно се нашла покрај тебе и така натаму. Дали може би жената е иницијатор за тоа джентлменство? Не, жената треба да го има потегот на, дама, а ако мажот го, ете ти благодарам, го процени моментот дека она е дама, треба да, се однесува, како дама. Така како дама овој према не. Тоа е се. Многу е просто и едноставно. Се надувам дека имаш добро искуство, по муабетот ти гледам дека имаш добро искуство. Ехи, ги викнам од бендата да дека зашто се прават само машки муабет. Ајде, видиме дали сте джентлмени од бендата. Ајде, нова година е, дечки. Честито нова година. Јас морам да станам. И јас се надам дека ќе биде повеќе успешна претходната. Мора да биде поуспешна. Извинете, ама ова искрено направив одстапка, иначе ова од дело од папас искрено не е за да бидам келнер. Така? Не, да, само покажам дека си внимателен. Еве да го исклучиме зборот джентлмен, дека си внимателен. Да ги видам поентите. Ние го сами си побаравме пијачка, али во ред. Добар. Па сега мора некој. Малци ќе ти простиме. Во право си. Што мислиш, се или во годините? Кога ти на 14 тебе малинкова, можеш да го имаш првото пијанство, например. Дали мислиш дека јас сум незрел, затоа што не реков дека не си на зрел. 22 се уште не сум джентлмен? Има луѓе и на 50 години се поднесуваат незрело. Значи нема врска годините. Значи се до искуството. Да, се до искуството и, треба да се проба едно пијанство во живото за да знаеш како е за да не пробаш уште еднаш. Because you know I'm all about it, bass, no trouble. I'm all about it, bass, no
travel. I'm all about it, bass, about it, bass, no travel. I'm all about it, bass, about it, bass, bass, bass. Yeah, it's really clear, I ain't no size two, but I can shake it, shake it, like I'm supposed to do. Cause I got boom, boom, that all the boys chase, and all the right junk in all the right places. I see the magazine, won't get up out of shop. You know why this shit ain't real, come on and make it stop. If you got beauty, beauty, just raise them up. Every interview is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me, don't worry. I'm all about it, bass, about it, bass, no travel. I'm all about it, bass, about it, bass. I'm pretty booty bad. Go hell and tell them skinny bitches that. And I'm not playing, I'm your think you're bad. But I'm here to tell you every interview is perfect from the bottom to the top. Деда Мраз доаѓа од Лапонија или Јапонија? Ла. Ла, ла, ла. А, дали никош си го сгрешила тој, дали никош како мала си мислела дека доаѓа од Јапонија? По принцип сум многу сурова и мислам дека не постои, меѓутоа ајде да речеме дека кога би постоел или може би постои. Сурова. А, никогаш не сум го сгрешила, секогаш знам дека од Лапонија. Добро, веруваш во Деда Мраз? Па, веруваш. Русинка да не верува во Деда Мраз? Верував до некои 5 години додека баба ми не ми кажа дека Дедо Мраз ми донел чоколаден Дедо Мраз, кој што јас предходно ноќта видов дека баба ми го остави на надкасна. И нормално утрото си го изедов и така ме лажа дека Дедо Мраз ми го донел и веќе бев кршена од булката дека не постои Дедо Мраз. Почнато купците се Дедо Мразовци, овде кај е бабата. Не, знаеш, лова што ми интересира највеќе, од секогаш еве за нова година сме разговарале приватно јас и Кига. Сум сакала да отидам за Русија, но никогаш не сум успела ни за нова година, ни после нова година да отидам до таму да посетам, да видам, но летово запознав и наши колеги од Русија, не само по менталитет, не само по став, не само по изглед, по се шиво и диво луѓето се разликуваат, што е многу позитивно. Од друга страна, Лоба е буквално македонско девојче. Прости. Сурово искрен. Тара! Погодок. Добре. Е сега, дали би сакала искрено еве во новата година да направиш кариера во Русија подеднакво како што си добра, а си на многу високо ниво во Македонија? Сигурно секој би сакал да направи кариера во Русија, затоа што
да, редко кој успева. Тука не е се до талентот затоа што има премногу и шоуа за млади таленти во Русија и премногу млади таленти има и премногу убави девојчиња и момчиња и така натаму. Меѓутоа ете така кому како ќе му се посреки тоа што како се случува, да, инаку не баш во Македонија можеш упорно да работиш над нешто и секако ќе доживееш некој успех. Да, затоа што мала држава сме, можеш некако да се пробиеш. Сите се знаеме меѓу себе, немаме до толку голема потреба од менеджери и така натаму. Меѓутоа во Русија тоа е задолжително. Ево, наше присуство, морам да прашам колку пати ти има извадено од лоши ситуации. Кој? Сања. Па не запаѓам јас во лоши ситуации. Ова беше дефинитивно погодок. Да. Ретко запаѓам во лоши ситуации. А кога запаѓаш? Ретко, ретко. Па не знам за какви си лоши ситуации избориш. Па не знам, еве преудитири го ти како што сакаш. Ти се дупни губа. Ао, да, ако ми се дупни губата, Сања нема да ја викам. Те војче во незгодно, каква е таа лоша ситуација општо? Ете, наша Малинкова сегаш ги вади, ќе се разбереме. Да. Знаеш што тоа го зборам од искуство, затоа што тоа беше последното нешто што ми падна на памет, што ми се случи вистински. Брзав за на Марс и каснев цел час овај, за она и ни се дупна кола, овај гума од колото, ни се дупна кола од гумата. Гледаш, го имам првиот гаф за годинава. Аплауз! Во животот, да, никогаш не ни се дупнало гума и ете, баш тогаш која не треба да се случува така. Да, ова се случува. Неското склад. Ни се дупна кола од гумата. Да, да, да. That's the way it was. Happened so naturally. I did not was love. The next thing I felt was you holding me close. What was I gonna do? I left myself go. And I was flying through the stars. Hope this night will last forever. Секоја чест. И овие мајка да ти каже тука не стои. Ете ти домакинка. Браво. Шо е ова? Среди тоа. Мајка, повели мајка, седни си.
Од сега Наташа Малинкова ми е мајка, официјално. Може се малко да ти кажам, ете, кога ќе се реализирам и јас како жена, сопруга и мајка, да да изгледам како те. Морам да ти признам. Баш ми е чест вакви муабети, ви благодарам много, али секако ќе изгледаш, шуба си висока, годна. Јас сум ниска, например, имам кратки нозе, тоа ми е мана. Да, меѓутоа, знаеш, секојаш за гуќи так мислам што е најдобро во тебе. Па добро, да. Тоа е еден вид способност. Се постигнува ли, ете, да изгледаш добро, да бидеш добра сопруга, мајка? Многу тешко, али се постигнува. Затоа што се што правам во животот, барем до сега, правам со задоволство и гледам така да си го наштимам мозокот, да не сум премногу нервозна и да не правам све на брзина, затоа што знам дека нема да успеам, а у принцип брзам, брзо плета сум. А меѓутоа кога имате деца, кога имате и други семејни обврски, плюс бизнис, плюс пење, плюс многу работи дома, да, морате да издишете длабоко, да вдишете и да си речете дека сега само се прави стратегија денес, во текот на денот што е најважно да се сработи, да се сработи и така, да си најдете време. Твоите обврски, надвор од домот, свирки и слично, успеа да направиш руска салата и кифлички, пошто знаеме дека нова година без руска салата и кифлички не поминува. Не, ја ќе ви дојдете на гости, ќе ви направам и риба, пошто сопругот мој се занимава со едно такво интересно хоби, е спортски риболовец, меѓутоа и лови риба каде што е дозволено и ние носи дома, така да многу често јадеме риба, така да би ве поканила да ми дојдете на гости, ќе ви направам. Или се спремни за првиот квиз за денес? За првиот квиз. Ајде. Да? Вие продолжете со мојот, ќе се вратам. Лоба, кога сме руската салата, грешиме ние во нашиот овдека рецепт или? Па не знам, во Русија руската салата е вика француска салата. Всушност, оригиналното име е оливје. И разликата во тоа што ние сеткаме малку поголеми парчиња и додаваме плус кашкавал, млечен, и тоа е, мислам, дека разликата. Меѓутоа, не е некоја голема разлика и ние обавезно правиме руска салата, мислам, нова година без тоа не може да пројде. И кифлички.
Да. Мислиш? Па, порано, последниве години купувам. Али не знам, може не е за пофалба, али во зависност од времето. Не е дека не знам. Така. Ајде да се спопали, се спопали, се спопали. И ти треба навикнеш дома за да ве испробам, па да кажам. А кој ќе ми биде готова кујната? Договорено. Одиме со првиот пест за денес, за мене може би најинтересен. Имам стихови од песни. Вие ми кажувате. Дали воопшто мислите дека стихот постои? И дали мислите дека стихот не постои? Ако постои, од кого е? Ако не постои, не постои. Може? Добро. Ајде. Кој е прв? Ето уби да ми да испрам нешто, дали ќе испрам. Сите ми зборат, бегај пази се од тако, дуе појак и од закон. Не е појак, ама јас сум само своја, и јас сум шефица. А, не постои, ма сигурно не постои. Шефица твоја. Своја е твоја. Предпоставам. Нямам појма, мислам дека не постои. Еден нула до мене! Ако постои, пуштате ја му! Андријана Кеш, Биг Бос. Многу се извинувам. Не, не е во репертуар на свирка, не долу. Ја преслушам ова. Стварно, ви ставиле на репертуар која сме питали? Нешто бара прилика. Секоја почит за сите колеги, меѓутоа не ни е таков стилот. Добро. Добро. Насмевни се. А, не, Ферова, знам че знаеш. Е, па не мораш да пееш, да. Не може, не може, не може, добро. Ке се обидам без интонација. Само сакам да почувствувам вистинска љубов која опива ко вино, која заборава срце, љубов која тече низ моите вени. Мислам дека постои во песма. Веројатно постои, не знам. Сигурни? Логично е некако, да. Па не постои, јас сум авторот секако, да. секако, да. Постои ако вие испеете. Добро, тоа се тие зборови, само малку ви да изменете. Како ви се допадна, ете, може да ви биде текстописец. Кига ќе продолжи, ја иначе ќе продолжам многу да се смеам. А не е наравно. Добро? А, да бирам? Бирам. Види, значи, остави дури пудра на... Сакаш, маце да рапувам сега? Срцето твое како камен е топлина, како најладната сибирска зима. За нас го молам Бога честа, немам сила повеќе не, премногу боли. Да, ова посетивам. Мислам дека да. Од кого е, ако е да? Или од... ако е не? Е, сега, од кого е? Овие други ве шо не ке кажа од кого се, како се? Шо не ги пушти? Не може да. Тоа е страшно зло. Знам, затоа не ги пушти. А, да. Оправдано. Си извади на крај. Знам дека после ова ќе имам страшни коментари од нашиот драг Панчо. Денга, да. Еј, добро, значи 2-1 сме сега? 2-1. Добро. И одиме со последната, или ќе биде 2-2, или ќе биде... Веќе не ми се рапува. Не се обложихме. Ќе добиете поклони веднаш после завршитокот на емисијата, со оглед дека нашите спонзори уште ги нема. Сакаш сега... Ајде малце, турбо фолка. Умот ми го шекна, еден дотеран изгоден, и од нас на звезд, дека за мене роден. И? Го имаме тоа вибрато, нели? Мислам дека постои ова. Немам коментар. Лова? Постои? Постои. Ха, лайк! Добро, 2-2. И одлучувачка, ајде. Ајде. Една? Реванш. Ајде. Е, оваа турбо фолк, може? Ајде, турбо фолк. Турбо фолк? Ти ме тераш да се повлечам. Кога треба јас да повлечам? Не постои сигурно. Ти ме тераш да се понашам ко... Ништо паметно не научив од тебе. Ова не постои. Постои. Нема шанси вакво нешто да постои. Постои. Мислам дека го имам чуено негде. Кажи одма. Ај, во оригинална верзија ќе се обидам. Да, ајде. Со тебе, со тебе, сум зијан и несигурен во себе, во себе. Почнав да се сомневам со тебе, со тебе. Да, постој. Не сакам, но сум принуден со тебе, со тебе. Губам само доверба. Постој. Постој, постој. Сладкар. Браво. Океј, победници сте. Готово? Готово да. You can't.
man tried to buy you a pretty heart, but the price is too high. Baby, you got me like I'm you love when I fall apart. Fall apart. So you can put me together and throw me against the you stop loving me, love don't me. Keep loving me, love just stop loving me. Me. And babe, I'm first fighting with a fire just to get it close to you. Can we burn the sun to be? And I run for miles just to get a taste. Must be love on a brain. That's me feeling this way, it beats me black and blue, but it all so good and I can't get enough. Must be love on a brain, and it keeps cursing my name. No matter what I do, I'm no good without you. You got me like I'm trying of being played like a violin. Why do I gotta do to get in your mother? Ooh. And you got me like baby, don't you stop loving me, don't be loving me. Just stop loving me. And babe, I'm the first one to fight just to get close to you. Can we burn something? And I run for miles just to get a taste. Must be love on a brain that get me feeling this way. Веќе сме при крајот на самото гостување на годишна желба и нашите гледачи, верувам дека има многу големи ваши фанови. Ваши честитки можеби или што не сакате да им се оствари? Што не сакате да им се оствари? Јас не би сакала да им се оствари сето тоа што они не сакаат да им се оствари. Леле, филозофу наш. Секогаш ги има. Сократ. Веќе сите зборувате за хороскопи, јас сум вага, јас сум дипломата, така да. Не би сакала нормално сега да кажувам честитки кои што они не би сакала да. Сите си знаат зошто, нешто што не сакат и така натаму. Филозофира. Лоба душа си. Дори, знаеш колку пејачи сум рекол дека треба да ги запросам? Ајде кликни. Пет. Кликни. Не. Лоба е една. Мене не. Лоба, ќе ја сметам само за најдобра другарка. Може так? Така, да мајка, другарка, сестра. Не, може, може, некој ќе се вслоби. Малинкова. Уште ќе се сеќавам за тебе дефинитивно 2016-та ќе ми одбележиш ти. Да, зошто? Седиме во студио, беше 1 април. Сеќам кој ден денес. Да, старо 1 април беше. Седам и имаше плейлиста во тој временски период на нашата фреквенција, односно во Урбан Так. Така. И го имаш моментот. А токму сега на место број 3 се наоѓа Наташа, Наташа. Како и да Наташа, беше? Чекова беше на 1 април. Маленкова. Како и да беше? Не. Прето само било шега. Зато после. Шега беше? Да. Да. Е, ја пати избив од позади овако. Так, так, так.
Никогаш повеќе. Дефинитивно ќе ме одбележиш ти. Не е важно, важно памтија мојата музика. Кога ќе остариш, тоа е кога ќе пораснеш поголем. Ја ќе бидам стара баба и ќе си речеш да бе у мое време наташе доста. Не е важно другото. Што ќе бидеш ти кога ќе пораснеш? Стара баба. Ти постара сестра можеш да ми бидеш. Ао, а поздо. Не велам, не се противам на тоа, ви благодарам. А ќе те памтам по моментот на спортската активност у студио. Дефинитивно. Многу годишни желби. Што на твоите најблиски, што ќе им посакаш на оние кои највеќе ги мразиш? Односно, ајде, не бидам суров. Не ги сакаш. Па види, у принцип нема луѓе што не ги сакам, меѓутоа има луѓе кои што едноставно не ми е пријатно во нивно друштво или не сакам да сум во нивно друштво. Не верувам дека некој ги нема. Не глуми светица, е за нова година. Не е светица, баш напротив, не ги сакам едноставно и не сакам да сум во нивно друштво. Не сакам да сум со сила, меѓутоа ако на вистина се најдам таму, ќе мора да направите така малку лице и да достојно да си заминете од таму. А ако се снајдете. Иначе би им посакала на сите многу здравје, среќа и љубов, а на овие други да им го посакала пак истото, со тоа што најдобро си знаат тие што прават зло, си прават себе си зло. Значи никогаш нема да ми наштети никој за тоа што не може. Да, не може и не може да, не може да ме скрши, се додека тоа не се најблиските, потесното семејство. Никој друг не е вреден ниту достоен да ми го наруши мирот. И релативна работа. Јас си тоа сакам да го кажам. Кое? Не слушам. Зло. Зло. Е релативна работа. Па добро, без разлика да ти наштетат на било каков начин, да, значи. Затоа реков не релативна никој работа. Никој нема право, да, и мислам дека пак ќе кажам, тој што мисли и прави зло или исто да му се врати. Е негативен. Ќе да му се врати повеќе. Ќе го снајде, друго сакам да кажам, казна да ќе го снајде. Ќе го стигне. Гледаш ти македонски народни приказни. Ја пораснав со македонски народни приказни. Значи има многу добри поенти во нив. Јас не ги сакам македонските народни приказни. Ако збориме за старите македонски за старите, па јас сум дете од комплетна поддршка, согласуваме тука. Ексју. Ви благодарам што бевте мој гости, ќе останеме во студиово, а ќе ги замолам од режија, кипи имаме стендап со Изабела Пан. Ја гледаме во продолжение.